Ora me na drop. Jo, c'è la schiena gommata. Толку доста е за снимање. Го објаснавме горниот дел како оди, шо оди. Шуш, буш, снимивме. Тоа беше битното надолу. Исто колани, да. Крек, ликвид, лимон. Тоа, терам. Поздрав. Се лепот и пова меѓу нам. Да, да. Ама после ова Карпата, значи таа втора да ше долната. Да. Кај ќе рече се прошири. Да. Таму ќе застана подолу. Ваш. И ќе се вратиме пак. Готово. Ајде. Замина. Тешко. Новиот дел на патеката. Цап овде. Сега, опа, лиска. Стрмно е. Овде имаш повече линии избор. Отворена тие. Ед овде ги вака. Во правец со нанаму. Сега ќе ви кажем. Овде ги се бираш линија која сакаш. Можеш горе, можеш долу, можеш в средина. И одиш нисо на андеки и пробваш да свртиш десно, без да летниш долу во спраките дрвата. Денес ги возам со Јовче Даскаловски, еден од најјаките байкери во Македонија. Може да се речи и најдобар. На топ тачдаунхил куп 7 се спремаме во Македонија. Иначе, јас сум денески возач. Другија, Славо, кој вози, кој дефект. Вака, другар, идиш, возиш, нема дефект, слегуваш, поправаш тоа. И тоа е, ај, па продолжуваме надолу, шо да кажем. А да, поздрав и до Бобио, најголем, за камерчето, Алекс, за чест монто, се на брзина ми даде, само за да снимам. Како, е, возиме денески, му беше и тие кеф да видам, шо вика Саша Теретана, кео е голем, така? Сега се чекаме после горниот дроп на новиот дел да се проба и тој после старто и ајде да видиме, ајде бодиме. Добра, поводи, там малце, сајва.
Labano da sam jasno, no sam ništa. I da, da objasnime za drugiot nov del. Kako še vidite babio, mora da se objasni, tako? Ne zna. Ostaje roba. Odiš ovdeki. I se ovdje imaš novi odel, ovdeki široku. Znaš World Cup, te? World Cup, greška izvinite. I sa, ovdje imaš počeline da odbereš dolu ova kanalov gore. Kaj ti duša saka svećaš? Ovo ova drvo, ovo. Navamo. Da. Sad sutra počnivame sa jašata. Me koja baču. Da vozime. Da pravime exploring na liniji. Sva nego najuva si ja znajme ravatata, znaš kako se divime među sebe. Evo ovdje ke. Ovo će se seći izgleda, smeta. I sad, ne odime poće vamo. Odimo ovdje. Ovdje imaš po tehnički del, sprema lani, pa će pa teško. I ovdje ima dropče. Сега на видео е многу лесно, кога ќе гледаш, ама во живо, дойдете и уверете се. Зато, 25 септември има надела, присуствувајте на овој настан, ќе да ви кажа. Тука. И да, надолу се оди повда од страна, вака чикен че има, сигурно и тоа е, ќе да кажа. Ја! И Лјовче на друга е во 100 рејчи душата да излезе, маме ни се. Тоа е, друга. Jo. Bravo, druge. I da, pozdrav do Aleks Pirkovski i Blagojeća Đorđivaski. Da se reči, nije bevme glavnite trail builderi ova sezona. Mislim, ova sezona zatrkava. Imaše siti da ide pomagna, ja. Reči ima. Ama, to, Blagojeća, golem pozdrav. Alek, što denje noće raboti za trkata. Čovjek ušte nema ubo spijana, što se veli. I tako da, teram. Еве да снимам како се вози новата линија, новиот дел. Но знаеш, бе, ја мојата линија овде, кочница се пушта долу и тоа на долу смрека. Но да, јас ќе демонстрирам, не, ски лаба. Опа. Looking for new lines. Тоа е чисто. Јовче се пушти на новиот дел. Сега јас. И знаеш да му покажам. Се неја се прам. Бобио да види како точно во. И лесно едноставно да го пушти. Тој се со клип без паники го фајча потра. Ама, не знам, треба да се опушти. Иначе Боби, поздрав до тебе. Еве линијата. Пази! Новија дел. Деха байк. Даунхил стаза деха байк. Байко си го пресвајето. Колку да си искусен возач. Да, треба скило. Ама сепак кој ќе имаш добар байк. Скило. Се активира. Што да кажем. Сега, чекаме Јовче. Super, top. Опа.
Ама не съм тъдвай. Много прецизен трябва да се не може да е. Дудио. Не се пущай от мен. Ваши. А ти гледаш на тега не се ти заклата, мога да ти помага. Готово. Айде ние да видим. Skyrider. Какво поминава? Повече, и со батерија сме слаби 9%. Ама битно горниот дел го објаснавме како оди. И што остана овде. Пау. После Rock Garden следува дропче. Лесно е наставно за почетници, за се. Сите. Овде шав деки. Лефајче, пример, ова линија ти е најдобро. Овде ќе. Вака и дропнуваш се, прелетува ако ќе си брсо дозгора. Некој ше не страв да скокни, може слободно да рола од страна, верувам, дека некој ќе помени. Пошто знаеш.